Ова е моја 12-та книга. Материјата што ја обработувам се настаните во 1994 и 1995 година. Во тоа време јас бев претседател на собранието и имав можност многу работи да видам многу повеќе отколку што обичните луѓе можеа да го видат. И затоа тие мои сведочења ги преточувам во книгава. Само да потсетам, 1994 година беше исклучително тешка за Република Македонија тогаш, бидејќи поред ембаргото што ние го имавме да го спроведуваме поради одлуката на Советот за безбедност кон СР Југославија тогашна, спрема нас на 16 февруари тотален ембарго воспостави Грција и бевме комплетно изолирани и ни се закануваше економски колапс. Луѓето тоа многу човечки и цврсто го издржаа и тоа мислам оти е еден пример кој покажува оти народот има сила да се спротивстави на било какви невозможни барања и притисоци. Вториот дел е за настаните во 1995 година. Таа година е обележена со атентатот врз тогашниот претседател Киро Глигоров и ги обработувам околностите, настаните кои веројатно најголем дел не се ни познати на јавноста, да се комплетира сликата за тие настани, што се случуваше пред атентатот и што се случуваше по атентатот.